баш ми е мило што сме денеска заедно тука да си помагаме едни на други, баш како што ја нарековме и акцијата Подај рака за твојот сосед, баш да си подадеме рака. Знаете дека и ова е една традиционална активност на општината, која што и јас ја продолжувам, бидејќи сметам дека е навистина корисна и дека навистина помага на нашите соседи. Овој пат решивме покрај символично да се видиме, да помуабетиме и да ги доделиме пакетите, одлучивме и малку и да ви упатиме што друго нуди општината како помош покрај оваа традиционална акција која што се прави и ќе продолжи да се прави. Ја одржуваме за Божик, за Великден и за денот на општината. Покрај тоа, знаете дека и општината има и програма за еднократна парична помош. Доколку некој од вас е во социјален ризик, има потреба од пари за лекување, лично или на дете, или на роднина, на некој со кој што живеете, и можете слободно да дојдете да се информирате на кој начин и што треба да поднесете за да добиете еднократна парична помош за семејства во социјален ризик и за самохрани родители. Исто даваме и можност за бесплатен престој на дечињата во градинка. А за лица со посебни потреби, кога зборуваме нели за социјала, мора да ги опфатиме и лицата со посебни потреби во моментов, значи и во изминатиот период, и во моментов и во нареден период, планираме изведба на повеќе пристапни рампи во училишта и во установи на територија на општината. Последно ни е случајот овде со основното училиште Христијан Тодоровски Карпош. Оваа година најверојатно ќе успееме и да го отпочнеме проектот за хумана патрола, која што на повеќе начини со ангажирање на служби од наша страна ќе помага во вашите домакинства директно. И кај пензионерите, и кај социјално ранливите категории, и кај оние на кои што навистина сме им потребни, имаат некаков хендикеп, наши служби ќе доаѓаат дома да ви помогнат да направат некои основни лекарски прегледи или да ви набават нешто од продавници или да ви покријат, да ви платат некоја сметка за која што вие не можете да отидете до пошта, до банка или до некаде каде што треба да ја платите.